Добро вечер. Во ова издание ќе гледате. Кичево избива на прво место. Ова општина лани потрошила по 171 денар по глава на жител за каснување од кучиња. Доколку институциите не поработат на причинителот на проблемот, 100 стационари да отвори ЕУ, не знам кој да дојде, нема никакви шанси да се реши комплетно. Земјава ќе загуби пристап до значајна сума европски пари ако до 31 мај не го усогласи домашното медиумско законодавство со европското. And this country has a lot to give, and so it would be a huge shame if this is not achieved. На премногу поднесени преставки во внатрешна контрола за неетичкото постапување, за непрофесионалното постапување, во делот на коруптивноста на полициските службеници. МВР донесе план и воведе тест за интегритет при вработување во полицијата. Бетонскиот капак веднаш е поставен, а со тој и ризикот по здравјето на станарите е затворен. Саботажа. Пред 10 години, во 2013-та, полицијата добивала неделно во просек по една пријава за каснување од улично куче. Лани во 2022-та бројот на пријави бил во просек 5, но на дневно ниво, не на неделно. Истражувањето на нашиот Михаил Милошевски покажува дека паралелно со зголемувањето на пријавите, растат и барањата и исплатите на одштета за каснување од куче. 10 поголеми општини исплатиле околу 720.000 евра само лани, а во земјава има уште 70 други единици на локалната самоуправа. Зошто не може да се реши проблемот за добро и на луѓето и на животните? Загрелата, човече. И многу пати дури мораме со такси да одиме, пошто возил своје немаме, за да го избегнеме тоа. Секоја година се чинат се почести поплаките за напади од улични кучиња. Секоја година се чинат се почести нападите врз уличните кучиња. Ова гоца што имаше поише од 15 години, што си спиеше кај пред стокомак и ја искасапена се, некои идиоти. Десетици малски кучиња денеска во Струга се убиени со огнено оружје. Антагонизмот на прашањето за уличните кучиња стана и стратешко прашање. При следната посета на Брисел со соодветните сектори да разговараме за одредена соработка преку ИПАР програмите, доколку може да се направи некој модел на одреден стационар. Како нерешавањето на еден локален стана национален проблем. Првиот чекор за безбедно заловување на улично куче е спријателување. Грижа, љубов и малку храна е формулата што ја користат вработените во Струмичка лана, првиот општински стационар надвор од Скопје. Заловувањето е само првиот чекор во процесот на справување со кучињата скитници. По транспортот кучињата се сместуваат во карантин. Во таа фаза се прават анализи што треба да покажат дали кучето е здраво. Ако се утврди, на пример, дека кучето е носител на некоја пренослива болест, тоа се ефтанизира. А доколку се е во ред, стануваат привремени резиденти на стационарот. Заловените кучиња може да останат само одреден период, по кој, доколку не се најде вдомувач, се враќаат на местото од каде што биле заловени. Престојот на кучињата во стационарот е ограничен на максимум 30 дена, но до овој момент имаме вдомено од вкупно 70 кучиња заловени за околу еден месец колку активно работиме. Од 70 заловени кучиња имаме вдомено 12. Одлична бројка за почеток, но мислам дека ќе треба да работиме и повеќе на тоа, затоа што целта ни е да нема кучиња, да не ги враќаме на локацијата каде што се заловени. Тоа што заловувачите работат со полна пареа не значи дека во Струмица нема инциденти со улични кучиња. Но велат локалните власти сега се помалку. За проблемот трајно да се реши, според градоначалникот неопходна е промена на менталитетот. Се случуваат да граѓани кои што го чуваат одреден период кучето, може да е расно кучето, после некој период, за жал, овде морам да потенцирам, им здосадува или не сакаат да го чуваат, или немаат услови да го чуваат, истото ги пуштаат
ги пуштаат на улица, но ни се случува и да кучиња од други општини и од околни, и од подалечни општини од општина Струмица, ни носат со комбиња, со камиони, такви појави имаме. Струмица беше еден од вкупно 14 градови во земјава од каде побаравме податоци колку пари годишно исплаќаат за каснување од кучиња. Во 2022 година, очекувано, најмногу пари исплатил град Скопје, околу 400.000 евра. Второ е Кичево со исплатени околу 110.000 евра, а близу зад него е Велес со 96.000 евра. Заедно со уште 7 града од кои добивме одговор, само лани биле исплатени околу 720.000 евра на име одштета поради каснување од куче. Во таа бројка не се вклучени Тетово, Гостивар, Струга и Охрид, од каде не добивме податоци, иако побаравме. Доколку пак исплатените суми се поделат со бројот на жители, Кичево избива на прво место. Ова општина лани потрошила по 171 денар по глава на жител за каснување од кучиња. Вторе Велес, кој потрошил 122 денари, а град Скопје е трет со многу пониски 47 денари. Кичево, велат жителите, е преплавено со улични кучиња. Па логично, не се задоволни од пристапот на локалните власти. До сега не гледам нешто да е превземено. Мене лично ме има нападнато. Не се решава проблемот со кучињата, а тебе да се реши. Проблем вака, не виден проблем. Не виден проблем. Внучето ми го укаса по доктори вамо тамо. Градоначалникот признава дека општината, но и државата во моментот ја губат битката со проблемот со уличните кучиња. Решение за намалување на бројот на кучиња скитници на градските улици гледа во отворање стационар. Но за таков објект не може да обезбеди согласност од локалното население за ниту една локација. Dhe shpresoj që mos ngelim këtu, por të arrim të realizojmë një projekt, qoftë ne vetë si komunë më tani, apo në bashkëpunim me një komunë tjetër, ku në rastin konkret pres pra nga komuna e Makedonski Brodit për bashkëpunim. Dhe ne kemi shpreh gatishmëri si komunë që jo vetëm hartimin e projektit që kemi të gatshëm, por edhe realizimin e projektit në aspektin financiar që ta mbulojmë ne, ndërsa lokacionin të na mundsoj pra komuna e Makedonski Brodit. Во Велес, вториот град со најмногу исплатени пари по глава на жител за каснување од куче, почнале да водат одвоена статистика во 2016 година. Таа година исплатиле околу 1100 евра. Секоја година ставката растела, за лани да достигне 96.000 евра. Место овие пари да ги дадеме ние во подобрување, не знам, на предучилишното образование, образованието, основно или средно училиште, подобрување на основната инфраструктура, не знам, водовод, канализација, патишта, не знам, игралишта, детски содржини, ние ги даваме за исплатење на овие физички адвокати. На градоначалникот можеби не му се допаѓаат високите суми за одштета, но низ градот може да се забележат кучиња речиси на секој чекор. Кучињата ги има превише, додуша не напаѓаат многу, ама не се решава проблемот. Ако не си агресивен спрема нив, ако си мирен, не те задеват. Мене еднашка ме нападна кучето, ево. Уште пелек има. Не напаѓа. Не е сега едно на пешачки помина, значи тоа е знак дека има повеќе памет од човек. До пред некоја година, општина Велес се обидуваше да ја контролира популацијата на улични кучиња преку договор со приватен стационар. Сега решението се гледа во заеднички стационар за целиот Вардарски регион. На последните седмици на Советот на Вардарски регион се договоривме тој стационар да биде финансиран фактички од страна на општините, да имаме таму и стручни лица, зборувам за доктори и служби кои ќе се погрижат за ова проблематика. Ова проблематика нема се реши со самата изградба на стационарот, но многу ќе помогне во делот на намалување на бројот на кучиња кои што се наоѓаат моментално на улиците и во Велес, и во Квадрци, и во Неготино, и во Свети Николе. Велес и Кичево предничат по висината на одштетите, но проблемот со кучињата скитници е на ниво на целата држава. Според податоците што по барање на 360 степени ги изработи МВР, пред 10 години во 2013 година на територијата на цела земја имало 53 пријави за каснување од куче.
Следната 2014 година пораснале на 72 пријави, па на 133, па на 212, 257, 637, 990, 1082, 1323, за лани да стигнат до 1785 пријави. Или за 10 години и за 33 пати се зголемил бројот на пријави за каснување од куќе. Управувањето со уличните кучиња е услуга што за граѓаните треба да ја обезбедуваат општините, но од трендовите е јасно зошто и премиерот се вклучи во дебатата и тоа со изјава дека ќе бара помош од Брисел. На нашите прашања има ли нешто конкретно од таа најава? Добивме одговор дека Министерството за локална самоуправа веќе одвоило пари за изградба на регионални стационарни центри за Вардарскиот и за Полошкиот регион. Со изградба на стационарот во Вардарскиот плански регион се решава овој акутен проблем за 150.000 граѓани во 9 општини од планскиот регион. Според податоците со кои располага Центарот за развој на Вардарскиот плански регион, проценка е дека има од 1200 до 1600 бездомни кучиња во регионот. Стационарот ќе биде лоциран на парцела во општина Кавадарци, а ќе се згрижуваат кучиња од сите 9 општини во регионот. Владата ќе им помага на општините од сите плански региони да изградат регионални стационари, но локалните власти прво ќе треба да изработат барем проекти. Според активистите за заштита на правата на животните пак, тој пристап нема да реши ништо. Да се сопре приливот на кучиња, тогаш ние можеме веќе да почнеме да размислуваме за отварање на стационари, за масовна стерилизација на бездомните миленици и да очекуваме дека за година до две со стратегијата Залови, стерилизирај, врати, за година треба да се примети некое подобрување по улиците. Доколку институциите не поработат на причинителот на проблемот, 100 стационари да отвори ЕУ, не знам кој да дојде, нема никакви шанси да се реши комплетно. А проблемот со прилив на улични кучиња, вели Бошковска, може да се реши само ако државата конечно почне да ги контролира и собствениците на кучиња и нелегалните одгледувачи. Законот и вака и така сега моментално е прилично солиден. Меѓутоа, имплементацијата негова на терен е, можам да кажам, еднаква со нула. Значи, институциите затајуваат, зашто ако ние нема кој да го контролира неодговорниот собственик, ја тоа го споредувам како МВР да не контролира на улица дали некој вози со возачка или не, така и ова никој не го контролира дали вие вашето куче го имате чипирано, дали се размножува, дали ги продавате и слично. Ако за нешто постои согласност, тоа е дека мора да се преземат брзи и сериозни мерки за да се стават под контрола бездомните кучиња. Тие ќе чинат, но цехот за одштети на некои места веќе е поскап и без да се земе предвид мирот и на луѓето и на животните. По многу укажувања и предупредувања дека македонското законодавство треба да се усогласи со Европската директива за аудиовизуелни медиумски услуги на кои државава остана глува, Европската комисија реши да го смени пристапот. Ако до 31 мај Северна Македонија не ја прилагоди легислативата во оваа област, ќе остане без пристап до значаен европски фонд под името Креативна Европа. За срамот за државава да биде поголем, ЕУ сега финансира проект и ангажира странски експерти за да ги напишат амандманите на законот. Славица Филиповска-Иванова. Млади музичари од дома и Европа на Институтот Феймс во Скопје учат оркестрирано свирење. Истражуваат различни стилови и начини на изведба и настапуваат со врвни уметници. Сето ова со кофинансирање од Европската Унија преку програмата Креативна Европа. На рафтовите во издавачката куќа Или пак, со поддршка од истата програма, се наоѓаат врвни дела од повеќе странски автори. За нас како Или и за десетина други издавачи во нашата земја, ова програма каде што може да аплицираме последниве 15 години, благодарение на статусот што го има нашата земја кон Европската Унија, значи навистина многу. Тоа значи дека добиваме средства од даночните обврзници на Европска Унија, средства кои што се користат овде за квалитетна литература, за објавување на врвни европски автори, за добри преводи,
за промотивни активности за гостување на европските автори во Македонија, но во исто време значи дека и нашата литература можеме да преку оваа програма да ја пласираме таму. На проектите од културата од програмата Креативна Европа и Моди добро, за разлика од оние во медиумската сфера, како што се ТВ серии, филмови, документарци, видеоигри, тренинзи за медиумски работници и така натаму. За нив ќе запре европската поддршка, ако до 31 мај земјава не го согласи националното законодавство со директивата на ЕУ за аудиовизуелни медиумски услуги. This country has been lagging behind on this issue, and we have been for quite some time encouraging it and calling upon it to make the changes necessary in order to help this sector become more competitive. And indeed, we've also been providing technical assistance on how to do that. Unfortunately, there has not been progress in making these changes, and so the European Commission announced a deadline to achieve this goal of the 31st of May 2023. Доколку не се испочитува рокот, парите од Креативна Европа во делот на медиумско-филмските проекти ќе секнат. And this country has a lot to give, and so it would be a huge shame if this is not achieved. What's standing in the way of this is political will. And by that I mean agreement across the political divide to move forward and make these important changes. За ажурирањето на медиумската легислатива да се направи во рокот, ЕУ финансира и проект во кој независни експерти работат директно со надлежните институции. Лидерката на експертскиот тим објаснува дека Унијата ја смени рамката за аудиовизуелни медиуми во 2018 година, поради технолошките промени и селењето на публиката и рекламите кон новите медиуми. There's a little bit more level playing field with broadcasters and on-demand services. There's more protection of minors. There's an increase in the obligations to have accessible content for people with disabilities. And importantly, video sharing platforms are now to be regulated. Now all the big ones like the TikToks and the Facebooks, they will be done in other European countries. But any services here who allow people to upload video content will now be regulated. На ЕНЕР веќе е поставено известување дека се работи на измени и дополнување на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Ке се испочитува ли рокот за да се направат бараните интервенции? Експертите веќе изработија гап анализа која јасно ги идентификува сите барања на директивата кои не се рефлектирани во националното законодавство. Врз основа на таа гап анализа ние ја изготвивме првата нацрт верзија на предлог законот. Имаше неколку интерни состаноци помеѓу експертите и работната група. Деновиве се очекува објава на првата верзија на нацрт законот. Потоа треба да изминат 20 дена кога ние ќе прибираме предлози, различни сугестии и мислења. Работната група ќе работа на одговор на истите и до крај на 31 март или почеток на април се очекува истиот да биде поднесен за усвојување до влада. И ова е само првата фаза. Освен усогласување со директивата на ЕУ за аудиовизуелни медиумски услуги, ќе се работи на системски промени. Втората фаза, велат од експертскиот тим, ќе се фокусира на новите медиуми и барањето решенија за зголемување на медиумскиот плурализам и финансиската одржливост на медиумскиот сектор. So I think again there will be an intervention in the law on audio and audiovisual media services, and there may also be more of a fundamental change to the media law. Your media law is very slim at the moment, so I think that might be an area where there will be a bigger intervention or maybe a new media law. Од Министерството за информатичко општество велат дека низ процес на консултации ќе се одлучи за тоа какви измени и во колкав обем ќе се случат во овој сектор. Доколку интервенциите во легислативата надминат 30% некој текст, тогаш автоматски станува збор за ново законско решение. Затоа ние моравме да ги одвоиме овие процеси. Од една страна да го испочитуваме рокот за усогласување со директивата, кој е договорен со Европската комисија, и од друга страна да обезбедиме доволно простор за еден транспарентен процес со кој ќе се изработи едно трајно решение кое нема да има потреба да биде интервентно менувано. И додека паралелно се подготвуваат парцијални и посуштински измени кои ќе треба да го поминат собранискиот филтер, таму е заглавено спроведувањето на актуелните законски решенија. Собранието со години не може да избере нов програмски совет на МРТВ,
и нов совет на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, чии актуелни членови се со мандат од 2014 година. Нови огласи ќе се најдат на дневен ред на матичната комисија на првата наредна седница, уверува пратеничката од СДСМ Марија Георгиевска, која е председателка на Собраниското работно тело за избори и именувања. Но таа подсетува дека изборот на кандидати и во комисијата и на пленарна седница се врши со двотретинско мнозинство и со бадентер. Секако дека мора да има некаков договор меѓу сите пратенички групи во оваа собрание, за да може успешно целиот процес околу изборот на членовите да заврши онака како што треба согласно законот. А има ли договор, мислам, ќе обезбедите ли двотретинско мнозинство? Па не би можела да шпекулирам на вистина. Прашавме и во најбројната опозицијска партија во собранието, ВМРО ДПМН, дали поддржуваат избор на нови членови на двата совета. Координаторот на пратеничката група, Никола Мицевски, не препрати одговори да бараме во партијата. Од партијата пак не препратија повторно кај него. Одговор не добивме. Again, why isn't that happening is because there's not been possible to reach a consensus across the political divide to make those changes. And as a result, the country is lagging behind, but also it means it's more difficult for ordinary citizens to have access to good, reliable information, which is certainly the job of many of those institutions. Првата контролна станица, 31 мај, е на прагот. Едно неодамнешно истражување на јавното мислење покажа дека само 6% од граѓаните имаат целосна доверба во полицијата, а дури 36% воопшто немаат. 8% сметаат дека таа е професионална во работењето, наспроти 28% кои сметаат дека воопшто не е професионална. Поради ваквата состојба и поради зголемениот број пријави до внатрешната контрола за неетичко, па и коруптивно однесување на полициски службеници, МВР донесе план и воведе тест за интегритет при вработувањето. Дали ова нешто ќе смени од Зоран Јовановски? 6 дена пред Нова година. Додека граѓаните со часови чекаат да го поминат граничниот премин Табановце, во тек беше полициска акција во полициската станица на преминат. Претреси во автомобили и во домови на осомничените, меѓу нив и командирот и заменик командирот. Полицијата соопшти дека пронашла околу 20.000 евра, дел скриени во кутии од цигари, пари кои потекнуваат од подкуп даден за да се помине границата без пасош и лична карта или со истечена возачка и зелен картон. Според обвинителството, од 5 до 30 евра била тарифата за незаконско минување, а парите се делеле меѓу членовите на организираната криминална група, како што ја нарекоа институциите. Кривична пријава за злосторничко здружување, примање подкуп и злоупотреба на службената положба и овластување добија 12 лица. Во годината што заврши со апсење за примање подкуп, беа донесени измени во Законот за внатрешни работи, чија цел, меѓу другото, е и унапредување на професионалниот интегритет на вработените во Министерството за внатрешни работи. Поимот интегритет, разгледан на ниво на МВР, во најголема мерка представува отпорност кон незаконито постапување и збир од сите политики, стандарди и процедури воспоставени во Министерството кои заекнуваат отпорноста кон незаконито постапување и го намалуваат ризикот од незаконско постапување на вработените. Поимот полициски интегритет во Министерството за внатрешни работи во најголема мера представува отпорност на полицијата кон корупција. Со законските измени, еден од условите за вработување во МВР е положен тест за интегритет. Со тестот што кандидатите го полагаат во Центарот за обука на МВР во Идризово, треба да се оцени колку личноста е склона на корупција и предрасуди, а колку е морална и лојална. Тестот е воведен по многуте пријавени случаи на несоодветно постапување. На премногу поднесени преставки во внатрешна контрола за неетичкото постапување, за непрофесионалното постапување, во делот на коруптивноста на полициските службеници и токму затоа беше еден предизвик да се воведе еден таков тест за интегритет и токму тој тест да биде еден од условите за новото вработување или за прием во редовите на Министерството за внатрешни работи. Досега е тестирана само една генерација кандидати кои треба да почнат со основната обука за полицајци.
Надлежните очекуваат дека дури кога ќе бидат вработени и ќе почнат со извршување задачи, ќе може да се види дали тестот е ефикасен и дали се избрани полициски службеници со високо ниво на интегритет. Јас сум уверена дека таквиот пристап и со воведување на тестот за интегритет и со воведување на темите за полициски интегритет во основната полициска обука ќе даде резултати и ќе имаме уште поголема доверба на јавноста во полициското работење и ќе имаме намалена коруптивност од страна на полициските службеници. Тоа ќе биде проверливо. Од април годинава се воведува и тест за проверка на професионален интегритет за веќе вработени во МВР. Например, при планирана акцијска контрола за брзо возење, ненајавено со автомобил би поминал тим од одделот за внатрешна контрола, кој со употреба на прикриени технички средства би документирал дали полицискиот службеник ќе покаже коруптивно однесување. Овој тест всушност представува контрола на однесување на полицискиот службеник кој што се тестира во една симулирана ситуација која што е идентична на работните обврски и активности на работникот кој што секојдневно ги извршува. Работна група во МВР изготви правилник за тестирањето. Тој предвидува кој може да иницира и врз основа на што да се спроведе тест за професионален интегритет. Тестот ќе може и да се снима, аудио и видео. Сепак снимката не може да се користи како посебна истражна мерка, туку само како индиција. Негативниот тест за интегритет може да биде индикатор и за отварање на предистражна постапка, за промена на одредени процедури и методологии на работа и за проценка за одредена обука и видот на обука на вработените во Министерството. МВР за прв пат изготви и план за интегритет, стратешки документ со кој се утврдени 6 полициски области кои се наизложени на незаконито, неетичко и непрофесионално постапување. И тоа ризиците во сообраќајната полиција, ризиците во одделот за граѓански работи, кој што има најмногу допир со странки при издавање на личните документи, ризиците кои што ги утврдивме при системот на управување на човечки ресурси, што подразбира вработување, унапредување и распоредување во МВР. Исто така како ризик прекомерната употреба на полициска сила при примена на полициските овластувања, ризикот при примена на системот на јавните набавки, кој што е подложен на судирни интереси, и на крајот ризик фактор при процесите на етички дилеми, поставување на интегритетот и, да речеме, најновините од законите за укажувачи. Со помош на Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор ДИКАВ, во Центарот за обука на МВР се опремуваат 2 простории за тестирањето на новите кандидати да биде електронско. Our goal is to support in the development, giving the tools for first understanding the process, and then with understanding of the process, move on into direct implementation. So in this case, we provide direct support in technical expertise, showing different examples from different countries that have done similar processes. Во последното истражување Еврометар на Центарот за европски стратегии Евротинк, само 6 од 100 испитаниците одговориле дека имаат целосна доверба во полицијата, а воопшто нема доверба 36%. Воопшто не се согласуваат дека полицијата е професионална во својата работа 28%, а речиси половина од испитаниците воопшто не се согласуваат дека полицијата е независна од партиските, владините или бизнис интересите. Тестот за интегритет е еден од начините македонските полицајци да си го подобрат рейтингот и да покажат дека интегритетот не им е на продажба. Ќе одиме на кратка пауза за реклами, па потоа ќе видиме новата саботажа. Останете на осад. Возраста веројатно има огромна врска со желбата да се оствари детскиот сон.
како инаку да се протолкува толкавата потреба конечно да се добие омилената играчка. И да си има само за себе. Оти според искуството, тешко дека што било ќе може да се види низ цензорското око на камерата, освен тоа што ќе го диктира новиот телевизиски магнат, газдата Петар Каревски. Нема да сликаш ли? Да, излези од тука. Ајде бе го. Кој треба си да сликаш овде? Ајде, тргни се од тука. Јудо, тргни се од црквата. Тргни се од црквата. Каревски, вие полете си вашата работа. Вие немате право да ме натерате. Ова е Божи храм, ова не е куќа на Каревци. Братска љубов не треба многу да се очекува, бидејќи таа во црквата зависи од определбата кому навистина му се служи. Но за разлика од духовниот свет, во материјалниот се предпоставува дека постои нераскинлива врска меѓу мајката и синот. Или и тоа станува се повеќе предпоставка отколку факт. Струја што немам, а и леп не ми дава. Нема спогодба со мојот сестричник, сега со пре и леп не и дава. Ма леп што и дава и внуците нени на вратта и на џамо и досадуват. Викат, ајде мори кога ќе умреш. Гревовите тешко се чистат, сепак постои средство кое може да помогне. Се разбира не за гревовите, иако може да биде пробано со оглед дека според стилската фигура која се употребува, впечаток е дека повеќе станува збор за живо суштество отколку за предмет. Стотици години назад главно средство за лична хигиена бил свинскиот сапун. За него се тврди дека за сето време бил главен хигиеничар во сите куќи. Иако има огромни заслуги во минатото, тој се уште дава се од себе и е многу корисен. Да се даде се од себе и да се биде корисен е исклучително важно, особено кога луѓето со оштетен вид се соочуваат со проблем да излезат од дома. Бидејќи пред влезот во кој живеат, некој несовесен градежник оставил отворена шахта за кабли. Минуваме секој ден, не знаеме дали можеме да пропаднеме, пошто слабо гледаме. Стварно и не сакам да завршам. Каде? Па на ортопедија, тука во Штип. И тука се би било завршено како во секоја нормална бајка. Ама кај нас, таа мора да е со македонски епилог. Комуналците на јавното предпријатие ИСАР реагираа експресно. Бетонскиот капак веднаш е поставен, а со тој и ризикот по здравјето на станарите е затворен. ИАП ИСАР експресно излезе на терен и привремено го реши неминат работа. И на крајот, наместо трајно затворена дупка, сега има привремен камен на сопнување. Изгледа се нема спас. Да се произведува е тешко, ама и да се купува е уште потешко. Поставена на ваков начин, енигмата на вистина нема решение. Мерката за мака не може да се одреди. Само тешкото нека е солесно, оти има и бетер. Тука завршуваме. Сите овие содржини може да ги видите и на веб страницата 360stepeni.mk и на нашите акаунти на социјалните мрежи. Посетете ги. Налсад следуваат вести на македонски јазик, останете да ги погледнете. Ние повторно се гледаме в петок во 22:20. Пријатно!